Добра вечер, почитувани гледачи. Јас сум Драган Милосављевиќ, ова е емисијата Заспи ако може, втора за оваа работна недела, жешка како и сите во изминатите неколку дена. Вечерва со мене е амбасадорот Ивица Боцевски, човек кој што е на вистинското место во вистинското време, затоа што разговараме за теми кои што се поврзани со дипломатија, со меѓународни односи и се она што е инкорпорирано во ова. Добра вечер, господин Боцевски. Добро вечер, Драган. За почеток, ќе зборуваме се разбира и за онаа чудна ескалација, деескалација на односите меѓу Иран, Израел и САД. Такви се околностите што тамо додека зборува човек се менуваат работите и нештата, па не може да биде сигурен колку ќе ги фати навреме, но за тоа малку подоцна, она што е број еден вест за нас се разбира извештајот на Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент, се однесува на Македонија во 2023 и 2024 година. Денеска беше усвоен од овој комитет. Пленарната седница е закажана за во јули, чинам 7 или 10 јули, така нешто. Известувачот за Македонија Товас Вајц вели дека е задоволен. Бугарските амандмани не поминаа, барем на комитетот, затоа што на тоа се спротивставија 6 пратеници кои што се доволни за да не се помине таа рамка, односно повеќе од 5 пратеници ако се против, тогаш не може да помине амандманот. Се разбира од Бугарија има веднаш реакции дека тоа не може така да помине, дека на пленарната седница ќе го направат истото, повторно ќе бараат амандмани, но сепак можеме комодно да зборуваме дека ова е мала, но суштинска дипломатска победа. Да, значи да се вратиме назад, уште кога беше представен извештајот, кога беше одложено гласањето, јас спомнав дека тоа е дипломатска победа за Македонија. Се разви една интересна дебата со неколку, каде што на таа изјава реагира неколку други луѓе од македонската јавност, обидувајќи се да ја исмеат и така натаму. Меѓутоа, клучно и критично зошто јас реков дека ова е дипломатска победа за Македонија. Ова е дипломатска победа за Македонија затоа што Македонија го обзнани проблемот и проблемот веќе не може се крие во фиока. Во Брисел сосема јасно излезе пред сите грдото лице на бугарската политика, односно она лице на бугарската политика која што е исто како и руското спорење на украинската нација, кое што беше направено како еден предтекст од претседателот Путин или неговиот есеј од 2021 година и кој што експлодира со руската инвазија врз Украина. Да се подсетиме, во тој негов текст претседателот Путин ја спореше историчноста, ако можем така да кажем, на украинската нација и самото постоење на украинскиот идентитет, на украинскиот јазик и така натаму. И гледаме дека еве таква реторика може да доведе до катастрофални последици, односно една крвава војна, чишто крај не се догледува. Во конкретниот случај, на сличен начин, самиот факт на одлагање на гласањето, одложување на гласањето за извештајот за Македонија, нормално дека ги заинтересира сите во Брисел зошто тоа се случува. И тоа се случува од еден едноставен факт, затоа што официјална Софија не може да го прифати постоењето на македонската нација, на македонскиот јазик и на македонскиот идентитет, што е самата суштина на спорот меѓу Македонија и Бугарија, да се разбереме. Значи, не некакви уставни промени со ништо. Бугари во уставот. Значи, можеме како сакаме да го препакуваме овој проблем. Можеме како сакаме да го препакуваме. Станува збор за суштинска работа. Односно спорење на македонскиот идентитет како таков. И нормално дека од оваа страна има противење кон тој предлог. Значи, да се разбереме, противењето на Македонија не е заради некаков си националистички импулс, како што тоа зборува нели професорот Денко Малевски во својата колумна, туку обратно. Противењето е од еден најможен демократски импулс, ако можем така да го кажем. И тука не сакам да полемизирам со професорот, меѓутоа тој вели дека нели националистичката логика била многу едноставна, меѓутоа далеку поедноставна од таа логика е логиката што тоа презентира во неговиот текст. Секоја политичка теорија, секоја економска теорија, секоја општествена теорија представува едно поедноставување на стварноста со цел да ја дообјасни. Меѓутоа се разбира дека има бројни детали кои што таа теорија не може да објасни. Во овој случај се станува збор за една карикатура.
Не е ни теорија, тоа што тој го пишува. Значи, Македонија токму од демократски побуди во 21. век, во Европската Унија, која што себе си во моментов, значи после победата на председателот Трамп во Америка, кој што сепак победи на една прилично јасна национална и суверенистичка платформа, Европската Унија сака себе си да се представи како еден блок кој што во светот ќе го носи залагањето за човекови права, за демократија, за пазарно стопанство, за меѓународен поредок втемелен на правила и така натаму. Значи, доколку Европската Унија стои до овие начала, тогаш не смее да дојде до ситуација каква што во моментов имаме помеѓу Македонија и Бугарија. Ете, токму тука е победата на Македонија. Што го прикажа пред целата европска јавност грдото лице на бугарскиот, на современиот бугарски национализам, да го искористам онај еуфемизам кој што таму е направен. Ова, без разлика што резолуциите таму се гласаат едногласно, станува збор за еден национализам кој што е јасно насочен кон Република Македонија и кој што ги спори клучните точки поврзани со македонскиот идентитет, македонската култура, македонскиот јазик, нација и традиција. Македонците со право се чувствуваат дека се нападнати и македонската држава со право реагира затоа што спорење на клучните идентитетски точки на еден народ, гледаме до какви ситуации може да доведе. Апсолутно, апсолутно. Чисто за оние што можеби не се доволно информирани, амандманите кои што ги понудија бугарските европатеници се додавање на, меѓу другото, на зборот современ покрај македонскиот јазик и македонскиот идентитет, што само по себе би било не само по себе, во нивното толкување. Именно. Да, во нивното толкување тоа значи дека тоа е некоја си скорешна измислица. Скорешна измислица. Или да кажеме конкретно дека тоа нели го измислил Тито и југословенските партизани со цел да откинат еден дел од бугарската нација. Неодамна да се вратиме. Во една расправа со колеги, буквално се смеевме за таа позиција на бугарите. Имам чувство дека Тито, освен на средното училиште Јосип Брз, кај што јас сум завршил пред многу години, и вие буцарски или не? Не, во основното. Во останал сега е Димо Хаџидимов. Тито, Јосип Брз Тито остана освен на името на училиштето, уште во бугарските митови. Митови затоа што во сега пронаоѓаат Тито. Поврзано со Македонија. Добро, сега словенците ништо не сменија, ни улици, ни училишта, ни така натаму. И во Босна во огромен дел. Добро, тоа е половина словенец, па може. Тоа е половина словенец, имаат право. Но кај бугарите е прилично чест. Не, самиот факт да се каже дека е било возможно во 1940-тите години да се измисли нација од епровета, па таа нација да измисли еден човек, е невозможно. Знаете, која во Македонија демократијата... Ама смешно што го објаснуваме ова воопшто боцарски. Демократијата во Македонија, исто како во Бугарија, дојде во тој историскиот период 89-та година и 90-та година, кога јавноста, нели, сакаше меѓу другото да ги отвори своите црни петна од историјата. И македонската јавност тогаш ги отвори црни петна од својата историја. Ченто, не знам, случувањата после Втората светска војна, случувањата за време на периодот на реал социјализмот, сето тоа беше отворено овде, меѓутоа ништо од тоа не го оспори македонскиот идентитет, само го дополнително го утврди. Можеме така да кажеме, односно покажавме дека сме доволно способни да дискутираме на секоја тема од нашата историја. Така што во конкретниот случај се работи за една мала, но значајна дипломатска победа на Македонија. Значи победа не само на министерот Муцунски, туку победа на целата македонска дипломатија, затоа што се разбереме, Европскиот парламент е израз на демократскиот глас во Европската Унија. Знаеме дека во изборите за Европскиот парламент секој европски граѓанин гласа и дека европарламентарците се врзани со своите избирачи, а не се врзани со своите влади. Затоа таму потешко поминуваат некакви вакви позиции. И зошто кажам целата македонска дипломатија? Затоа што нормално секој добар македонски амбасадор и дипломат ги има во својот телефоните од европарламентарците и кој што возможува меѓу другото ние да представиме нашата позиција. Бугарите, гледам, се обидоа да го проблематизираат ова, односно да го проблематизираат самиот факт што Македонија соработувала и со известителот и со европарламентарците. Па го обвинија речиси за дека е отворен лобист македонски што нема врска со реалност. Ај сега да се вратиме. Сите
сите не, меѓутоа половина од тие европарламентарци се таму од 2000 одамна, уште кога беа делегати. Со мене соработува како вице-премиер. Соработува да внесат позиции кои што Македонија сметаше дека се во ред и Бугарија во тој момент Сметаше дека една се друга Бугарија, една така. поинака Бугарија сметаше дека се вред и сметаше дека треба да ги поддржат и да ги потврдат нашите позиции. Во меѓувреме не знам што се случило, мислам, јас сум истиот човек, македонска дипломатија се залага горе-долу за истите точки. Меѓутоа очигледно во Бугарија се случила една промена која што ними му оневозможува да настапуваат онака како што настапува во минатото. Во минатото имавме сојузници кај тие бугарски европарламентарци. Сега гледаме една друга ситуација. Така што сето ова е многу лошо, сето ова не е во ред и да се разбереме, нема ништо полошо од тој лошиот историски ревизионизам. Знаеме дека ревизионизмот во Европа знае да биде и кривично дело. Обидете се вие во Германија да го славите Адлф Хитлер, Чуете во затвор веднаш, да. или пак во Франција да го славите Вишеевиот режим. Исто така и во Македонија, соработниците на окупаторот и на фашизмот, како Ванчо Михајлов, го добиваат истиот третман. Има ревизионисти во Бугарија кои што сметаат дека тој не бил, нели? Меѓутоа има ревизионисти во Македонија и со нив се дебатира вака отворено. Јас не сум застапник на тоа дека тоа треба да се криминализира, јас сум застапник за тезите дека за тоа треба да се пресметаме во една жестока дебата. Видовме пред некој ден тука во еден македонски медиум еден гостин од Бугарија ја проблематизираше изложбата во музеот на Холокаустот, каде што се наоѓа вагонот кај што пишува бугарски државни железници. Па што да правиме кога така пишува? Ама фотографиите Тоа не е измислено, постоја. не сме го додале ние. Не, фотографиите тоа е историја. Значи нема тоа ми зборам, бегање тоа е од историјата, да. Истовремено Што треба да го избришат со вештачки? Истовремено се разбереме, мислам дека дури сме и премногу толерантни кон некои појави, кои што мислам дека треба пожестоко да реагираме. Например, секој ден во јануари во Бугарија имаат еден ден на, мисля чини се вика, дали се вика национално помирување, дали се вика ден на сеќавање на жртвите на комунизмот, кога претседателот на државата става венец од цвеќе пред жртвите на комунизмот. Меѓу тие жртви се тројцата високи службеници на царството Бугарија кои што се архитекти на геноцидот врз македонските евреи. И сега што правиме? Мислам дека не, па што правиме, работата е зашто не реагираме малце поостро, затоа што во Македонија буквално за 3 дена исчезнува едно малцинство кое што во 1944 еден составен дел од македонската нација. Кој што бил тука со векови, многу значаен. Со векови биле сефардските евреи, меѓутоа тогаш имале ешкенази, како мојот пријател Ѓоко Блаер, еден од ретките ешкенази во Македонија. Преку ноќ исчезнува заедница од 10.000 луѓе, која што е околу 15 пати поголема од луѓето кои што сега се изјасниле за бугари во Македонија. Исчезнува. Зошто исчезнува? Исчезнува заради Холокаустот. Кој го спроведува Холокаустот во Македонија? Историските факти се многу јасни кој го спроведа тој факт. Значи, ние се бориме против овој историски ревизионизам. Луѓето кои што се сведоци на оваа работа, малте до вчера беа живи. Мислам, можеби се уште има некој жив. Па не, бе, пред 3 недели почина баба ми, таа се сеќава како дете, се сеќава на вагоните кои што биле за жал поставени на страна од кај железница, како пиштеле деца, жени, старци, не ставиле вода, па се обидувале. Значи, сакам да кажам, ова се точките. Сега, ајде да се вратиме кон она, што постигна Бугарија со ова? За жал постигна една работа која што постигна да внесе зла крв помеѓу македонскиот и бугарскиот народ во моментите кога оваа зла крв не требаше да постои. Па никогаш не треба да постои генерално, но друго сакам да кажам. Сите наши генерации приказните за Втората светска војна ги имаат пречуено од нашите дедовци, баби, прадедовци и прабаби и така натаму. Ние не ги имаме доживеано. Еве сега кажав како тие генерации си заминаа. Генерациите кои што помнат неправда, кои што помнат окупација, кои што го помнат однесувањето на бугарските војски и администрација во Македонија.
Актуелните генерации родени во 21. век, сега се сеќаваат на добри веќе 6 години неправда, кога македонскиот пат кон Европската унија е спречен со бугарско вето. Ова е неправда. Ништо повеќе не боли отколку една неправда. Значи, без никаква основа, апсолутно. Доброто се памти, лошото и доброто се памти и лошото се памти. Во конкретниот случај се фрли зла крв помеѓу два народи, кои што веќе има една зла крв од минатото, која што требаше да се дренира низ еден процес на разговори, низ еден процес на соочување со минатото, со црните петна со минатото и така натаму. Сега, за жал, се случува спротивниот процес и не само тоа, туку гледаме како се измислуваат проблеми каде што не треба да ги има, се измислуваат здруженија, се измислуваат ликови кои што се од кои се сака да се направи некакви си херои, да. жртви, херои и така натаму. Тоа само ги влошува односите меѓу двете заедници. Значи, бугарите навистина мислат дека Тито ја направил македонската нација од епрувета, и сега веројатно таму во Софија мислењето дека некоја друга епрувета е потребна за да се вратат назад. За да се вратат назад, што е апсолутно безсмислено. Не може такво нешто се случи. Оваа дискусија која тераме, само ќе завршам, ти спомнав, сакам еден цитат да кажам од нашиот голем автор Петар М. Андреевски, кој што вели дека ова е во контекст на бугарскиот национализам, може да биде и за нашиот, нели? Вели, најопасен национализам е оној со кој се пополнува сопствената празнина. Зошто се знае, само празна глава со ништо не се полни. Таквиот национализам останува плиток и кога е заштитен од државата. Но ние, балканските народи, како да сме неизлечиви митомани. Големиот Петар Андреевски знаел што зборува од времето, инаку чисто да кажам, могат мал придонест во зачувувањето на сведоштвата од времето на Холокаустот на македонските евреи, во тоа што пред некои 15 на години, ова е чиста фалба на јавна сцена, работев со доктор на науки, професор, кој што во име на Институтот за Холокаустот во Вашингтон, ако не се лажам, музеот на Холокаустот во Вашингтон ги собираше сведоштвата на луѓето кои што биле присутни на лице место кога ги носеле македонските евреи во Треблинка, и токму така собиравме сведоштва на луѓе кои што тогаш веќе беа во сериозна возраст, кои што кажуваа како изгледал целиот тој процес. Тоа е запишано со видео, може тој што сака да влезе слободно на сајтот на Музеот на Холокаустот во Вашингтон и да го провери. И не само тоа, и се уште има еврејската заедница во Македонија, не е мала, но влијателна, нели? За жал, главно интегрирана во македонската нација, нели? Апсолутно. Така што најголем дел од нив се апсолутно, не најголем туку сите, дека се навистина на нивото на задачата, тука нема. Меѓутоа сите тие ги памтат траумите оставени во нивните семејства. Така е. И Рашела Мизрахи конкретно пратеничката им изгубено, не знам, 30 роднини. Мислам дека една последна точка која што треба да направиме ние како Македонија е дека ние се грижиме за сите, и така треба, нели? Се грижиме за сите споменици на туѓинските војски кои што на територија на Македонија ги воделе своите војни, не и нашите. Меѓутоа, покрај музеот на Холокаустот во Скопје има се уште места кои што представуваат точки на јавниот простор каде што живеела, каде што пулсирала еврејската заедница во Македонија. Мислам дека ќе биде убавен дел од тие точки да ги обновиме и да го носиме сеќавањето на една заедница која што дека пулсирала. Апсолутно. Инаку бугарите не се предаваат кога се уште сме во овој дел, значи на пленарната седница ќе излезат со истите амандмани, тоа е најавата. Андреј Ковачев, оној фамозен бугарски европратеник, веќе излезе со жестоки реакции, вели нема тука ништо. Орбан ги направи сите работи, бидејќи пратениците се дел од оние група на така наречени патриоти, во кои што гласаат и унгарски европратеници, вели нема никаква победа од македонска страна, текстот содржи текстови против дискриминација на бугарската заедница и така натаму и така натаму. Не е важно, меѓутоа на крајот од ова свое реагирање Ковачев вели бугарските пратеници имаат намера да го поканат Љупчо Ѓоргиевски во Брисел, не Љупчо Ѓоргиевски пратеникот, туку оној од фамозното друштво Ванчо Михајлов, кој што беше забрането, да го слушнат известувачите и да разберат што значи да признаеш во РСМ дека си бугарин и кога објавуваш историски факти за Ванчо Михајлов. Значи, ова е
Па Како добро, да ви кажам? да ги објавиме на историските факти дека дошол Ванчо Михајлов дека да прави независна држава Македонија и дека бил ке Павелич во гости. Да. И хрватите нека донесат. И дека го штите во Италија. Нека го- донесат хрватите некој таму што прави издржение. Но не се откажува, тоа сакам кажам, не, ова беше Не, ова е можност. вид. И премиерот велеше, ова беше можност, премиерот Мицкоски мислам, не бугарскиот, убава можност бугарите да покажат елементарен сенс. Дека може да се помине преку некои работи. Не, сепак се оди уште порадикално. Па јасно ни е дека тоа ќе се случува, меѓутоа да се разбереме, треба јасно да се утврди од каде е одговорноста за ова што се случува. Одговорноста има и презиме. Одговорноста се вика Зоран Заев, Стево Пендаровски, Димитар Ковачевски, Бујар Османи, Никола Бојан Димитров. Маричич. Значи тоа се луѓето кои што Подпишува кај што не треба да се подпише, Точно. ако сме реални. Да. Но сега бугарите се фаќаат за тоа. Вели Точно, дека вие како точно, држава подпишавте, точно, не подпишаат тие во точно. своје име. И ова е доказ колку е сериозна работа надворешната политика и дека надворешната политика треба да се води консензуално и дека не треба да се води од луѓе кои што се уценети и луѓе кои што се подготвени да ги продадат националните интереси заради некои своји приватни цели, а за тоа малце подоцна ќе зборам во еден друг дел од емисијата. Ваши. Кога сме кај дипломатската офанзива, еве така да ја наречеме, бидејќи ја спомнавте и вие, направивме еден интересен потек кога подпишавме стратешки сојуз со Велика Британија, кој што сега веќе треба да се имплементира во вид на не само гаранции на некоја безбедносна смисла, и политички како сакате, туку и во многу сериозни финансиски импликации, односно ќе се помогне со британски пари да се изградат тука и железници, и болници, и се што треба. Меѓутоа продолжува оваа офанзива, условно кажам, еве сега истиот министер Александар Николовски е во Франција на многу сериозни средби. 2 дена ќе биде и мислам дека не случајно е избрана Франција, пораката од негова страна е дека ќе дадеме од себе и Франција да ја убедеме во исправноста на нашите ставови. Во политичка смисла, економијата ќе се развива само по себе, нели се разбира се оди за пари и пред се, меѓутоа Франција знае да биде, особено на крајот на крајшто францускиот предлог беше француски предлог на Макрон. Сега да не се лажеме, така што мислите дека овој обид да се пенетрира кај французите може да даде резултат? Па види, генерално Македонија секогаш потврлаше кога се затвараше во себе. Значи, во моментот кога Македонија одлучи да биде суверена држава, да биде независна, тоа значи дека одговорноста за незината дипломатија ја има Скопје. Во дипломатијата не се остават празни места, не се остава празно време и не се остават празни одови. Туку напротив, вие секогаш мора да сте присутен онаму каде што се крои политиката, посебно каде што се крои судбината на малите народи. Да се разбереме. Малите нации, како македонската нација, немаат некој претенциозност дека ќе приуредуваат светот по својот лик. Ниту пак имаат некаква си претенциозност дека тие ќе ја кројат глобалната геополитика, геоекономија или геокултура. Суштината на суверенитетот на малите нации е заштита на домашната култура, на домашниот идентитет и нејзин пренос на следните генерации. Така. Токму затоа се и нашиве борби. Сега, во однос на Франција е една од најзапоставените земји Сосема непотребно. македонската, Така е. тотално непотребно, посебно имајќи предвид нашето инсистирање да бидеме дел од Европската унија, затоа што се разбереме, политичката тежина на Франција во Европската унија е клучна и критична. Точно е дека во Европската унија Германија е еден своевиден економски мотор. Но тоа е економски мотор. Точно, Политички Франција е... меѓутоа, ако можеме да кажеме дека најклучната политичка точка во Европската унија не е Брисел, туку тоа е Елисејската палата во Париз, така. каде што се наоѓа францускиот претседател. Односно, Париз е исто така еден значаен економски центар кој што има своји интереси и на Балканот, кој што сака да биде присутен и на Балканот, и така натаму, така што во тој смисол апсолутно секоја иницијатива која што иде кон Франција и кон Париз е повеќе од добре дојдена. Мислам дека Македонија таму е добро што конечно после подолго време ќе има и свој амбасадор и се надевам дека Докторот Гила, Николовски, Игор Николовски, Николовски, и она што е битно и значајно е дека мораме да воспоставиме малце некое свое по значително присуство во
францускиот јавен живот, значи не само преку културата, туку и преку економијата. И не само да кажеме дека сме ние франкофони, не знам што, иако и тоа многу слабо го работиме. А добро, генерација некаде до 70-тите години факт е дека францускиот јазик бил јазик кој што го збореле повеќето граѓани на Македонија кои што зборувале странски јазици. Меѓутоа некаде од 80-тите години тоа сега се воздржиме за англискиот, борете тоа, но францускиот јазик е еден од 10 најголеми светски јазици, се уште јазик на дипломатијата, јазик на Европската унија, еден од официјалните јазици на Обединетите нации и Париз се уште нели главен град на културата, но не само тоа, туку Париз е еден од главните економски центри на планетава. Не сум збор тука и дека секој, значи меѓу другото, македонската европска интеграција не треба да се работи само во Брисел и во Страсбург, туку треба да се работи и во Париз. Таму каде што вистински се одлучува. И во Берлин, и во Рим, и во Мадрид, и во Варшава, и во сите останати главни градови. Еден од проблемите веројатно е во тоа што Македонија има и прилично мала дипломатска мрежа. Мене ми е навистина разбирливо, но сепак неприфатливо тоа што не знам одат на такво место во Франција имате не знам двајца, тројца или во Британија. Според мене таму не треба да се жали и ни пари ни средства. Како што реков, суверенитетот е една битна работа, меѓутоа е една скапа работа, но секој денар, секој евро инвестирано во дипломатијата се враќа многукратно. Се согласувам со тебе, Драган, дека Македонија има една мала мрежа, може да биде многу поамбициозна, не само во делот на вработените во нашите дипломатско-конзуларни представништва, туку и во делот на опфатот, односно каде се на земјата под ние сме присутни. Мислам дека гледаш дека дури и помали држави од Македонија во моментот имаат една силна експанзија дипломатска. Тој е начинот, нема тука што. Светот на еднината подразбира дека вие мора да ги следите не само геополитички, туку и геоекономските текови. Светот се менува, пазарите се менуваат, растат пазарите во еден огромен дел од светот и вие се разбира дека треба да возможите дипломатијата да ги следите и работи, а и уште една работа што е многу битна и значајна, односно ние не сме само нација која што е вкоренета на овој простор, меѓутоа ние сме една глобализирана нација. Нашите граѓани учат, работат, стопанисуваат насекаде по светот и се разбира дека и македонската конзуларна служба која што дел од македонска дипломатија мора да ги следи и да им ги пружа оние конзуларни услуги ширум светот. Така што се согласувам со тебе дека може да сме поамбициозни тука, посебно сме поамбициозни наму каде што се крои политиката кон овој регион како што е Париз. Така. Една работа да расчистиме, бидејќи барем за дипломатија 100% сте прецизен и знаете совршено, не така за други работи не, меѓутоа тука сте веројатно и најсилен. Ние си дозволивме долго време, како што и самиот рековте, да не бидеме тамо каде што мора да се биде, во центрите каде што се одлучува. Сега тргнавме со американците, па потоа со британците, сега со французите, веројатно ќе следи понатаму и на други места каде што треба да бидеме. Меѓутоа, ме интересира, кога долго време сте во дефанзива, така да го наречам, повлечени, како што бевме, за жал. Колку време ќе биде потребно за да ве видат повторно, за да повторно застанете на масата? Бидејќи знаете како сега? Па зависи колку сте амбициозен, ако сте ептен амбициозен, можеби тројно повеќе време ќе ви биде потребно. Вообичаено 10 пати повеќе време, затоа што не за жабе. Тоа значи дека не изгубивме стравично многу години. Не за жабе рекле дека она што еден нераниме кој може да расипе, потоа 100 луѓе не може да го поправат, токму така. И немилосреден е ритмот на современиот свет. Ако задоцниш, тоа е тоа. Ако задоцниш една минута, значи дека следниот пат доцниш веќе неколку часа. Така што ние си дозволивме една ситуација за време на владите на Зоран Заев. Нашата амбасада во вториот по големина, по моќност глобален центар Пекинг, да нема амбасадор 8 години. 8 години. Значи не постои друга земја која што била во Пекинг без амбасадор 8 години сега. Голема работа кинези, така, мислам. Па голема работа втора светска сила, знаеш, така што мислам тоа е но тогаш беше ставот не е важно. Не, тогаш беше ставот, тогаш Зоран Заев од непознати причини тргна да го криминализира оној проект на градење на автопатиштата и претпоставам дека се праќаше некаде или порака некому се додворуваше, во секој случај една погрешна политика, затоа што една мала земја како Македонија, независно од своите сојузништва, не може да си дозволи да антагонизира значајни светски центри, како што е Пекинг, како што е Нью Делхи, како што е Бразилија. Кои што можат и многу да помогнат, а можат многу и да наштат ако сакаат. Па можат. Ако им се најдете на патот со грешки. Можат, се разбира дека можат. Така што
се надевам дека овој начин нели на водење на дипломатија би го нарекол произволен, волунтаристички и така е завршен, да. И дека влегуваме во навистина проактивна политика. Па навлегуваме, бе, она го реков, еве наблюдувајте географијата на министер за надворешни работи. Апсолутно. Географијата на неговите патувања, јасно се гледа. Интересно е, сосема случајно ми падна ова во очи, додека зборуваме на оваа тема, доскорашниот амбасадор во Романија, па вратен Андреј Женовски, нагло се покажа како еден од најголемите критичари на актуелното раководство на државата, па има некаква реакција од Антонио Милошевски, подпредседателот на Собранието. Помалку важно, мислам дека допрва ќе треба како општество и да се соочуваме со сите кардинални грешки кои што беа направени во последните 7 години и кои што направија да изгубиме, се чини, и добри и квалитетни сојузници, и добри и квалитетни бизнес делки можеби како држава и можности за многу посилно влијание тамо каде што се случува она што значи одредување на судбината на светот. И сега кога сме кај судбината на светот, не можам да одолеам, се разбира, да ве прашам. Војната која што веќе 13 дена се води на релација Иран, Израел, Соединените американски држави некаде тука, денеска официјално заврши, меѓутоа заврши со твит порака на американскиот претседател Доналд Трамп. Јас мислам ова е единствен случај во светот каде што мир и војна се одредуваат со твит пораки. Едноставно претседателот на САД рече беше што беше, се тепавте, доста е. Од сега па натаму мир, веднаш да кажам, и едните и другите, и израелското министерство за надворешни работи, и иранското објавија дека во ред ќе се придржуваат до мирот, па го прекршија, и едните и другите, па сега Доналд Трамп повторно, дали преку Твитер, поранешен Твитер, сега X, дали преку неговата мрежа, Свистина, мислам се вика. Да, ги враќаше британските авиони. Им рече, враќајте авионите, незадоволен сум и со едните и со другите. Јас долго време ја следите цела, не само оваа рашомонијада, туку генерално она што се случува по светот. Ова е најчудната војна што сме имале прилика да ја видиме, можеби со децении назад. Не, ај прво да се вратиме на ова околу потребата на социјалните мрежи. Ова е знак дека во еден огромен дел традиционалната дипломатија е мртва. Значи гледаме дека и ритмот на традиционалната дипломатија е мртва. Тоа не значи дека не постојат сите оние алатки кои што се проучуваат на дипломатските академии, кои што ни знаат од... Но очигледно мора да се забрзаат некои работи. Да. Така што во моментов далеку побитно од условно кажано архивите и писарниците на Министерството за надворешни работи, далеку побитно место е мрежата X, нели, или Twitter, каде што гледаме дека меѓу себе се допишуваат министрите за надворешни работи, премиерите, председателите, и така натаму се објавуваат на јавна сцена. Дипломатијата генерално значи тајно. Но сепак тајниот дел каде е? Тајниот дел се уште постои и тајниот дел како и до сега е за затворени врати. Така е. Меѓутоа од кога ќе се договори тоа за затворени врати, добивате твит. Па не може да го скриете. Знаете, политиката и дипломатијата ја имаат таа среќа, нели? Се што е договорено веднаш да излезе на површина, не може тоа да се скрие. Вие утре ги гледате резултатите на тоа што е договорено. И само глупак после може да вика, ама чекај, може нешто друго има. Нема, тоа што е договорено, тоа утре дента се случило. Ова е многу една интересна ситуација која што гледаме во моментов. А го преплашиат целиот свет, нормално. Па нормално дека го преплашат целиот свет, затоа што станува збор за да се разбереме, бевме соочени со една ситуација од можност на нова војна во Блискиот Исток, која што повторно би ги врвила на Соединетите американски држави. Војна против еден нималку највен противник, апсолутно Иран е голема држава, да. Не само што е голема држава, туку Иран заедно со Кина, нели, претендираат на тоа кој од нив има подолг државен континуитет. Иран е Персија за тие што не знаат, тоа е стара држава илјадници години, исто како и Кина. Да, значи едните и другите претендираат дека имаат директен континуитет од антиката до денес со нели 2-3 точки на кога тоа било прекинато заради странски завојувачи. Тоа е едно. Второ, она што се заборава е една епизода од скорешното минато, поврзана со Иран, односно малку се знае нели во нашата јавност дека после Втората светска војна
постои една мртва трка помеѓу Иран и Турција, која ќе биде прва муслиманска држава, доминантна муслиманска држава, која што ќе се модернизира, демократизира и развие. Ова е добро да се знае. Да, и едната и другата држава после Втората светска војна се демократии. Значи Така. и Турција на Аднан Мендерес и Демократската партија и Иран на Мохамед Мосадек и неговиот национален, односно Народен фронт. Што се случува? Но Што се тоа случува, беше да. зборот, така. Значи, ова е точка која што се учи на секаде во светските истории, посебно се учи во делот на дипломатска историја на сите американски универзитети, а во Иран е дел од нивниот идентитет. Така што мораме да го разбереме. Демократски избраната влада на Мохамед Мосадек во 50-тите години се одлучува на еден чекор да национализира англо-персиската нафтена компанија, подоцна наречена англо-иранска нафтена компанија, која што е во целосна собственост на британската влада и која што има дозвола со една мал надомес да вади Практично, нафта и газ од Иран. Да ја злоупотребува објективно туѓата нафта сега, да бидеме реални. Денеската компанија постои, денеска ја знаеме таа компанија како BP или британски петролеум. Бритиш Петролеум, да. Мохамед Мосадек, тоа му е предизборно ветување, ја национализира оваа компанија. Практично им ги одзема правата на британците точно, да ја гради иранската нафта. компанија и паника избива тогаш во Лондон, затоа што огромен дел од снабдувањето на Британија и посебно британската флота со нафта доаѓа од оваа компанија. Тие се обидуваат да направат преврат во Иран. Меѓутоа не успеваат, затоа што Британија веќе ја нема таа моќ што има порано. Одат во Вашингтон, тропаат на врата и викаате, може ли да ни помогнете? Да помогнете. И 1953 тој се случува. Не, 50 е ова прво. Значи, 50-та овие се викаат, случува, зошто вика да ни така. помогнете, па вика, еве го ово, и тука нешто шурува со комунисти и така натаму. Шурувањето со комунисти е затоа што партијата Тудех, се вика таа партија, тоа е комунистичката партија на Иран, не е забранета. Него си работи, ја бираат во опозиција нормално. Во тоа време Труман вели, да имавте некоја причина па да ми помогнеме. Меѓутоа, ова очигледно е ваш империјален неоколониалистички проект, ние нема да ви помагаме. 53-та година тие пак тропаат на врата, нели? И повторно бараат Айзенхауер, помош. бараат помош и тогаш имаат администрација која што ги слуша. Како резултат на тоа во Иран е срушена демократски избрана влада и демократски избран премиер и вратена е апсолутната монархија на чело со Реза Шах Пахлави, не Шахот, не Реза Тоа е Пахлави. шах, така. Кој што, еве, и уште една работа што не ја знаат сите, значи Иран е главен снабдувач со нафта на западниот свет до 1979 година, доека трае овој режим. До За Исламската Реза револуција. Пахлави се вели дека е најомилениот муслиман во Белата куќа. Со него се врзани оние екстравагантности, не му се допаѓале рестораните во Техеран, биле праќани авиони у Париз да му донесат ручек, такви работи, нели? Овој режим паѓа во 1979 година како резултат на протести кои што се направени од страна на оној сегмент на општеството кој што не бил предмет на политичка контрола. Значи, тајната полиција на Шахот се викала Савак. Савак ги има потиснато целосно и ги има растурено сите политички центри можни опозициони. Единствено место кај што не допреле е верата. Во Иран се шиити, не се сунити. А шиитите, за разлика од сунитите, имаат слична хиерархија како што има, да речеме, католичката или православната црква. Значи, опозицијата против политиките на Шахот се концентрирала околу шиизмот, нели? Главниот ајатолах, нели, Хомеини е протеран во едно време и протеран е во Париз. Меѓутоа протеран е во Франција, токму така, и од таму ја предводи практично револуцијата. И кога се случува револуцијата 79 година, нели, се случува преврат, заради е основана Исламската република. Знаеме каква е, нели, Исламската република и така натаму. Зошто ова сега го зборуваме? Ова го зборуваме за да се разбере контекстот и да се разбере бомбардирани сме со онаа вест дека, нели, Израел, Соединените американски држави и другите земји се залагаат за промена на режимот во Иран. Значи во Иран гледаме дека дури и опозицијата не спомнува дека ќе се придружи на ваква работа. Зошто? Затоа што во свеста на иранците е воениот удар од 1953 година кој што ја спречува демократизацијата и развојот на Иран во една друга насока, во една поинаква насока. И еве, значи, контекстот го даваме што се случува. Сега американците веќе од 79-та се во конфликти со Иран. Тоа не значи дека ние
во моментов тука оправдуваме Не, тама како работа. изгледа тој Едноставно систем го тамо. размислуваме контекстот и Политичкиот сегментите систем како се навистина е движат. чуден на Иран. Но не е наше да го Не е одредуваме наше, тоа, да, апсолутно. не е наше. Само да објасним како изгледа. Например, кај нив верските лидери прават филтер пред изборите, Кој може да излезе на избори. Тоа би било А да речеме потоа се демократски избори, потоа, интересно. Тоа би било како да речеме во Македонија пред било кој избори. Господин Стефан да одредува и архиерейскиот синод на МПЦ и Исламската верска заедница да кажат овие може. Овие може и нормално дека тоа прави проблеми, исто така делот врзан со женските права Така. и многу други работи се проблематични од аспект на она што ние го сметаме како човекови права, демократија и така натаму. Меѓутоа, нормално иранците се тие кои што ќе решат. Да. Но добро, фактот е дека Израел започна со нападот врз Иран со намера, така беше објавено, да ги уништи иранските нуклеарни аспирации, дека сакаат да произведат нуклеарна бомба. Сега има тука интересни информации, дали навистина сакаат или не, еден Господ знае. Меѓутоа, факт е па кога правите инсталации 100 метра под земја, во најмала рака е чудно, затоа што ако се мирнодопски би требало да бидат горе. Но како и да е, во еден момент израелците рекоа ние сакаме да го бутнеме овој режим и дека наскоро таму ќе дојде друг, па се јави некој од наследниците на Реза Пахлави, ако не се лажам, синот, и рече готов е режимот, се јави исто на Икс, ако не се лажам, испрати порака да наскоро влегуваме, меѓутоа потоа Трамп рече не, ние немаме со овој режим ништо, нивни проблем како ќе живеат, ние сакавме само да спречиме да направат нуклеарна бомба и сега еве, уништени им се наводно инсталациите, што е исто така многу сомнително, време е за мир, ајде пак да преговараме. Не, значи она што е за нас најзначајно, затоа што ние се наоѓаме релативно, ако гледаме земјината топка, блиску до ова што се случува. Добро, преку 2000 километри сме, но има домет. Од наш интерес е колку што е можно побрзо таму да има мир, затоа што мирот на Блискиот исток е донесен шанси за економски развој на сите овие земји. Се разбира, Македонија има амбасада во Тел Авив. Така, во Иран немаме, со иранците сме ги запреле и дипломатските односи на ниво на амбасади веќе известно време. Па тие има амбасада овде, ние немавме амбасада во Техеран. Но се повлекува, сакам да кажам. Се повлекува, да, тие од Скопје и не само тоа, туку заради санкциите меѓународни кон Иран ние немаме некоја посебна размена со нив, тоа исто така треба да се знае, така што Македонија се разбира јасно е каде припаѓа. Македонија ги следи политиките на Европската унија, врзани со Иран, со Израел и така натаму. А во моментите кога Европската унија нема воедначена политика, тогаш се разбира дека доаѓаат до израз нашите национални интереси. Тоа е принципот по кој што и некој се водиме. Да, нашите национални интереси меѓу другото се определени и со стратегиските партнерства кои што ги има Македонија, преценели стратегиското партнерство со Соединетите американски држави, кои што и нашето членство во НАТО и аспирациите за членство во ЕУ, кои што ја определуваат нашата политика кон остатокот од светот, ако можеме така да кажеме. Но ова Боцевски, еве чисто како финале на овој дел, можеме да го наречеме војна е апсолутно затоа што гинат луѓе. Затоа што има стотици мртви во Иран, сигурно има десетици мртви во Израел, има разорнувања, убиени беа многу сериозни научници во Иран, беа убиени луѓе од највисокиот врв на иранската армија прети се. Меѓутоа, овој начин на кој што вие една држава напаѓа друга, оддалечена од 2000 километри, на начин на кој што ја напаѓа, оваа возвраќа, се вмешува најсилната земја во светот. И сето тоа некако запира, ако запре, морам да бидам скептичен, може да не запре, може би во моментот кога ќе оди оваа емисија ќе ескалира комплетно. Да, може би ќе ескалира. Меѓутоа начинот на кој што сето ова се води во јавниот дискурс, овакви изјави и пораки и решавање на работите, мене ме става искрено пред прашање што се можеме да очекуваме понатаму. Вие гледате дека војна може сега да започне вака, значи на било кој дел од светот, и потоа да се вмешаат големи сили во неа, буквално, во еден миг, и вие да не знаете, не дека претходно се знаело совршено, но сега некако ми станува пострашно од вообичаено страшно. Зборувавме со тебе, значи јас и ти поголемиот дел од нашиот живот го поминавме во светот на глобализацијата. Така е. Светот на глобализацијата траеше од 1989 година, па еве да речеме до пред некоја година. До изборот на Трамп, еве повтор пат, 2025 година. Во тој свет постоеше единствена глобална сила, тоа беа Соединетите американски држави,
кои што го кроја светот по нели на оној начин на кој што тие сметаат дека треба да се води и го наметна она што се нарекува нели либерален глобален поредок, нели, односно поредок втемелен на јасно утврдени правила. Светската трговска организација нели околу трговијата и така. Но сега сето тоа е сега паднато. Тој свет се распадна, значи сега живееме во еден сосема друг свет. Светот повторно е мултиполарен, точно е, се уште Соединетите американски држави се критична светска сила, меѓутоа уште имаме уште најмалку две глобални сили според теоретичарите што ги следиме, тоа е Кина и Русија нели во моментов. И имаме исто така сили во подем, како што е Индија, Апсолутно. како што е Бразил, Европската унија исто така, во економски смисол е велесила. Иако за жал во другиот дел не се покажува гледаме, баш. во кога летаат бомбите, нели, Европската унија молчи што го кажува, нели, она кога зборува оружјето, молчат законите, затоа што меѓу другото Европската унија е регулаторна светска сила, односно значи дека тоа што Брисел го произведува како регулатива, најчесто станува глобална регулатива во многу области. И во овој свет, овој свет е многу по-нестабилен од светот на глобализацијата. И овој свет бара поинакви, покреативни решенија. Дипломатијата повторно е многу значајна. Едно време пазарот беше многу позначајен од дипломатијата, сега дипломатијата. Сега се вративме назад малку. Се вративме многу назад, не малку назад. Зборувавме за крајот на историјата, сега историјата од мазнички ни кажа дека сгреши Фукујама, така, да. нели? И тука сум нели повторно и Македонија се разбира дека зачекори во светот на глобализацијата со барање да ја заврши својата западна интеграција, за жал не ја заврши. Меѓутоа и во овој свет ние консензуално сметаме како Македонија дека ќе бидеме далеку постабилни, побезбедни доколку бидеме дел од Европската унија, НАТО и така натаму. Впрочем, тоа не е затоа што ние имаме некакви си желби кои што излегуваат од контекстот, меѓутоа начинот на кој што Македонија функционира, каде е ориентирана македонската економија, каде се наоѓа Македонија географски и така натаму, патува на тој заклучок. Природно, апсолутно. Да. Така што без разлика на сето ова, ние мора внимателно да ги следиме работите. И покрај тоа што сме мала држава и ние сме актер, нели? Мораме да ги земеме предвид секако нашите стратешки партнерства и да кроиме својата политика која што ќе овозможи во овој бурен свет, во ова разбрнувано море, да се извлечеме со најмалку штета. Нашето мало бродче да плови вака или така, тоа е реалноста. Во најдобар случај ќе биде ако се приврзе кон еден голем танкер или носеч на авиони, како што била Европската унија, така. Нели? Сега имаме само еден на врвка, нели? Ќе биде поубаво, нели, кога бидеме качени на палубата, нели? Да, поврзани. И кога сме поврзани со целава ова приказна, се разбира, и ова е сосема веќе за крај на оваа емисија, повторно се враќаат меѓуетничките односи на сцената. Денеска е усвоен предлог законот за соодветна и правична застапеност, тој е многу важен закон со кој што се отвара нова поглавје, вели и премиерот, на професионализам во јавниот сектор, и тој и албанскиот партнер во владата велат дека да, токму овој закон е оној кој што на суштински начин ќе ги регулира односите. Од една страна правична застапеност, од друга страна мерит систем, фамозниот мерит систем кој што во Македонија толку многу се спомнува, конечно да профункционира, да се надеваме. Значи во ред дали ти си македонец, албанец, србин, кинез, супер правична застапеност, но исто така, друже, ова се извинува ка народски што го кажувам, имај соодветно образование, соодветно искуство и работи го тоа што треба. Меѓутоа во исто време, веројатно, поради локалните избори кои што следат, повторно од одредени центри, пред се од Дуј, ајде да не се лажеме, се наговестува дека меѓунационалните односи не се добри, не се стабилни и еве албанците се дискриминирани по оваа или по онаа основа затоа што ги нема и пребројуваат буквално крвни зрнца. Не знам, во оваа институција ги има 5, требало да бидат 6, прилика така. Се води овдека нешто ви им недостасува, еве ова е доказ дека ги изгубивме правата. Колку е реалноста е јасна, нема такво нешто, нема дискриминација. Овој закон веројатно и ќе докаже, се надеваме во пракса дека апсолутно сите треба да бидат задоволни, меѓутоа еве да речеме пред изборно повторно некој се обидува да го наметне тој наратив. Значи ова беше еден сериозен проблем за Македонија, односно начинот на кој што функционира нештата во државната администрација.
Јасно е дека не беше за поздравување и не беше убава сликата кога државната администрација нели горе-долу не отсликуваше етничката слика на едно општество, затоа што тоа укажува на некои трендови кои што се лоши. Сега горе-долу нештата се воедначени, меѓутоа сега веќе како Македонија мислам дека се наоѓаме во една повисок степен на развој, кога веќе треба да зборуваме нели и за заслуги, односно за мерите заслуга, нели? Така. За влез... не за партиски заслуги, Да. зборуваме за заслуги Да. во квалитет на своето образование. Еве да направиме една Така. споредба, не значи дека само Македонија е. Секое сложено општество вака функционира. Една Швајцарија, нели, која што има 3 народи, Така е. 3 јазици и така натаму. Сите се швајцарци, меѓутоа француски, германски, италијански. Да, внимава во однос на тоа како ќе биде составена низината нели администрација, односно дали горе-долу тој принцип на правична и еднаква застапеност се почитува. Сега, што е разликата? Разликата е дали при влезот во администрацијата се цени дипломата, просекот, објавени трудови, пракси, препораки од видни професори и така натаму, или пак Што си напишал некој си дека таму, си по потек? Некој си таму од джепчиште или од мала речица од партискиот центар на некоја партија, дали се вика Артан или Бујар или како и да се вика, вели еве го списокот со 10 души, тие 10 души треба да влезат, бидат, да. па да речеме на работно место што е врзано со измислам се, нели, еве да речеме со Народна универзитетска библиотека, се вработува некој кој што има завршено сточарство или Тоа така буквално натаму, се случува, да. кој што не Па имавме и главна накарадни работа. ситуации во кои што македонец се пишува албанец по потреба, турчин се пишува ром по потреба. Значи една бесмислица. Буквално направивме хаос во тој процес и сега мислам дека дојдовме созреавме како општество во еден дел која велиме во ред е правичната застапеност, меѓутоа има нешто друго што е побитно. Битното е оние што го заслужиле заради својот ум и труд. и тие може да направат разлика, се И разбира. тие се тие кои што може да направат разлика, се разбира дека ќе земеме предвид да остане оваа урамнотеженост во Македонија, затоа што во едно се разбира и не само урамнотеженост етничка, сигурно ќе се внимава на родова, нели? Во Македонија да се Апсолутно. разбереме дека бројот на жени на работното место е многу понизок отколку што тоа И треба полоше да се платени, ми се чини, точно, да. посебно на раководните позиции треба и тоа да се земе нели предвид. Утре заутре ќе дојдат некои други параметри, на пример има една параметар кој што никогаш не го земе предвид, на пример дека што правиме со пардон, социоекономскиот дел. Значи млади луѓе кои што доаѓаат од работничка класа Или од рурални средини. или од да. рурални средини, исто така се предмет на една дискриминација. Сега да се разбереме, некој што е роден на памет се зборам, албанец роден на Водно во Скопје, дали е дискриминиран споредено со македонец кој што е дете на рудер од македонска каменица. Апсолутно. Или пак еве така гледаме е. се на улица Брислска во Тафталиџе 2 живеат многу видни политичари од неколку партии на етничките албанци, значи дете од улица Брислска која што завршува факултет, Е апсолутно привилегирано, да не се лажеме привилегирано во така. однос еве дете која што доаѓа да речеме од Босилово и син Така на е. земјоделец, на пример. Така е. Еве и тие параметри треба да се земат во предвид затоа што ако ништо друго државната администрација треба да возможи еден вид на треба да биде еден вид на социјално скалило кое што возможува нови луѓе кои што се докажале со ум, со труд, со учење, нели да се искачат над она што им го пределува потеклото. Значи феудализмот не постои. Па ние 300 не години, живееме во така. Индија, сепак ништо лично Да, за Индија, да, меѓутоа кастите точно. се за И нас. таму се трудат нели и тоа да го надминат и таму знаат Дури дека и тоа таму е го проблем велува, и тоа така е. одамна се трудат да го уште од нехру од основањето сакаат тоа да го променат. Така што се враќаме на таа точка, значи мислам дека пак тука сме коментирале често Дуи се наоѓа уште во дивината, ако сакам да кажам, иако имајќи предвид нивното извориште лошо е вака кога ја кажеме. Значи Дуи не може да се снајде во светот по 2024 година. И тоа е видливо, така. израсна после војната во 2001 година, кога политиката се сведуваше на тоа, ајде да видиме кој по-силно ќе го мафта албанското знаме, кој ќе направи поголем споменик на албанците во Македонија,
ајде да мафтаме малце крвавата кошула на УЧК од конфликтот 2001 Добро, но година. тоа заврши и сега... И тоа веќе не е интересно, затоа што се родија деца кои што не биле живи кога тоа е И направено. кои што бараат некои други вредности. Бараат некои други вредности и мислам дека ДУИ треба да се прилагоди кон тие нови вредности на македонското општество кое што треба за чекори кон Европската унија кои што ги бара во 2025 година. Секако дека тие вредности не се врзани, како што реков, со некој си моќник од некое седиште во Боговиње, нели, кој што дава список и кој што вика овие ќе бидат, затоа што тоа нема врска со правична и соодветна застапеност, тоа дискриминира. Значи во моментов, значи кај не во момент него до 2024 година една од најдискриминираните групи во Македонија беа албанците кои што не беа членови на ДУИ. Да, затоа што нема пристап кон било што во државата. Сега, значи идејата е сите, вклучително и членовите на ДУИ, да имаат еднаков пристап, еднаква можност, а да се изборат со својот ум, труд и така натаму. Мислам дека како Македонија некои детски болести ги одлежавме како едно општество, мислам дека е сосема јасно. Таа е државата, тие сме овдека што се наоѓаме, ај сега да се направиме државата да биде колку што е можно поубава, имајќи ги предвид сите овие наши разлики, тие разлики на крајот на криштата не се ништо специфично, ништо проблематично, тие треба да не обогатуваат наместо да не делат, фрустрираат и озлобуваат, ако можем така да кажем. Јевица Боцевски, благодарам за вечерашното гостување. Мислам дека баш убаво, солидно ги одработивме темите кои што беа предвидени. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Утре во 15 часот се разбира репризното издание на оваа емисија, а јас ќе се кажувам нова седба со мене и со нови гости утре вечер во 22:30. Да те баш пријатно.